Понякога, ето сега и като чета Маравич, понякога наистина даже се кефя от това. Ето и както с детето Сашко. Абе, бива, бива. Ние българите сме много самокритични, аз не знам дали много си го забелязал това при нас. Обаче всъщност много е типично за българите да сме критични към нас и все да си търсиме кусурите. Не случайно един от най-големите ни литературни герои е Бай Ганьо. Като някакъв И симбол за успех е Андришко. Да. Ја мислам дека генералниот проблем на Македонците е тоа што не се патувани многу. И затоа што кога ќе патуваш, да речеме, ја бев у Германија, и ќе речеш, па тие бараат работници. Ја кога бев таму во Германија, кога бев разочаран 2019, ми вика: „Arbeiten, arbeiten, arbeiten.“ И ја тој концепт сѐ уште не го разбирам. Значи, 24/7 у Германија работат. Нема ден, значи, или во 3 часот вечерта, абе, цел автопат е пун. Значи, као тоа е како животно, не е, цела индустрија како животно, работи 24/7. Животот е стил да се работи. Да. Па затоа Германија е таму кај што е, брат. Така е. Затоа што се согласувам. Германија е таму кај што е, затоа што се работи. И јас кога бев во Англија, треба да работиш и тоа здраво треба да работиш. Така е. Без разлика за каква дневница работиш. Јас сум работел за најмалата дневница. Сум бил општ работник, сум работел како животиња. Значи, ама стварно работа, брат, да се испотиш цел од глава до пети. Не само да се заебаваш. Работев у Германија со кучиња и мачки, храна, распакување. И стварно беше океј работата. Дури имаше и како Амазон магацини такви нешто после не дадоа. Ама мене ми, првиот пат не ми објаснија убаво, ми рекоа монтажа да работам на оптички кабли, ја викам океј, тоа каква монтажа на минус 15 со копач. Ја викам овде само Албанец не ти, кај Македонец ќе ти го работи ово. Албанците се супер луѓе, работни и многу вредни. Ала ден. Да, стварно, јас сум научен повеќе на менаџирање на луѓе, не сум научен на На арбајтен. Единствена физичка работа после 2010-та, 2011-та, кога седев у отпадот, кај што го имавме во, како се викаше, во Момин Поток, и таму стварно вистински работа, значи, горе бакар, и раскопував електромотори за бакарот, 300 работи. Ги научив сите класи на бакар, на мед, како што викаат българите. Мед прва част, мед втора част. И кога ќе го видиш тој чистиот бакар, тој беше